Blage, odiš nekade? Мислам дека ќе одмолчиш, но вака сам си го бараш. Еве веќе 5 дена молчиме. И па може би молчењето е најдобар разговор меѓу нас. Мислам дека пораснав ми, дека овие работи ќе ги прескокнеме некако. Ќе ги прескокнеме. Како? И како? Некако. Не те доживувам повеќе близок. Мислам дека си најголем лажго. А јас со лажговци не сакам да живеам. Ама, добро, Благе. Ова Милица ненајавено се појаве и... Ама, еве, јас се прибрав. И сега сум... Ко ново палто. Тоа е твоја приказна. А јас сум повредена. И се надевам дека моја, нова и подобра ќе најдам. Еден ден, ако отидеш ти, тоа. Нема ништо за јадење, бе. 3 дена маргарин јадам. Ке ми каже некој што е работала? И да ти кажам, нема да ми веруваш. Ако е за јадење, ајде со мене, ке одиме кај Дестан, ке си ручаме... Не, ти ме маткаш мене со Дестан. Мама кај? Види некој пиво да не има во фрижидерот. Ајде. Нема ништо. Дој да видиш. Еве, фрижидерот празен. Постечен. Еве, се празен. Кај е мама? Мајка ти е кај сестра ти. Ацо, криеш нешто? Да можело да се крие. Ама ова не е камче или обетка, па ќе го стави в джеб. Шо да се крие? Мајка ти ме напушти. Ете, тоа ти. Како? И како? Значи сега имаш две опции. И една одбери се. Сакаш со мене, со тато да си живееш, или сакаш со мајка ти. Тоа. Ја не сакам опции. Што се? Јас сум дете на разведени родители, а? Овде некој го зајаба, кажи ми, јацо, што ја работал, брзо кажи ми. Еве. Полека, јас сум заебаниот, јас сум ненормалниот. Задоволен си? Добро. Што е работал? Американките, Маријанчо, американките. Што американките? Тие. Мама, не можеш ова со втората месечна? Абе, еднаш мислен дека ќе ми се поклопат коцките, се случи, сега го расипам. И викнав такси пред 3 часа и си замина. Си отидува? Да. Каде? Право на аеродром. Ке ги симнам од авион пак, ода сака и да е полетам. Абе, стално вака ми правите. Знам, има една жена, план неизин гори во мене. Знам, та крие оган жив до ползди. Јас сум бедето. Полеснувач, а? Кој? Дојди, мамо. Седи долу. Те испратија во извидница, а? Дедо. Седи.
paraš dokazen materijal. Deda, znaš što, nemoj da misliš da... Aman, sedni, Mitre, sedni. Za te. Тоа е тоа. Дојде нож до коска. Не сега боли, ама треба да се издржи. Така? Ако може, јас да објаснам дедо. Може, објасни. Јас и Дженис се смиривме. Детето си го прибравме. Но сега вие сбеставте. Абе, седи, абе. Што, благородна ми се тупна дома, за 2-3 дена сите не построи. Сега ме праќа мене овде Джемс Бонд да изигрувам... Да барам доказни материјали да те уништат на суд? Мене на суд? Значи работите стигна за на суд? Бара докази, а? Аха. Оле, оле. Седни, седни, седни. Седни. Еве, гледаш? Ово е мојот дневник. Повели, однеси им го. Еве доказ. Земи го, земи го. Хајде. Дедо, абе, не оди вака работата. Ово не е фер. Не е фер. И ти без гајле да бидеш. Дал да плачам ил да пеам, твојот лик не ми кажува, не знам дали твојот нас. Оле, влези. Слушай, осеке се као дома, оке? Повели, е сме домче. Седи си там. Извини, малце кај мене, ков бомба да паднала. Катастрофа. Много ми е жал. Знаеш колко ми е жал, малце порано да дојеш и кај фатеш авионот. За волку ти избега. Катастрофа. Бидна, бидна. Знаеш дека никогаш не сум упознал стюардеса, многу добро изгледаш, ова ти е супер. Јас како мал сакам да станам пилот, бе. Да, бе. Топ ган. Сакаш нешто водка, енерджи, менерджи да донесам? Не, не, не. Значи седи, биди само спокоен. Што да бидам спокоен, бе? Што да бидам спокоен? За 2 секунди животот вака ми се направи пекло, пекло, ле, пекло, катастроф. Не, мора да биде се варет. Али приказано стварно ти е малце откачано. Откачана е како не да седам да напишам роман, ќе биде роман на годината. Се плаче, не може. Мајка ти избегала со сестра ти? Да, во Шведска, избегаа. Го оставиле татко ти? Аха. А, напуштили работи се? Да. И што ми е најтрагично од све, значи не се ни поздравиле со тебе. Катастрофа. Катастрофа. Не, не. Катастрофа. Знаеш, кој таму... знае како се осегаш? Таму во Шведска тетка ми е мажена за еден дипломат. А многу ми е жал за тато ми, многу жал. Ке го мрдна човекот од памет, го мрдна, се разболе. Во болница го оставив како куче, ке одам, ке го посетам. Не, се. Не, значи само смири се, ке одиме заедно, ке одиме заедно, само ти смири се. Ке биде се во ред, ке се средат работите. Е, знаеш што, мене семејството ми е на прво место. Требаше нешто порано да направам. Да. Толку си фин, толку си пристоен. Но, не, многу ми е криво. Секогаш вакви работи се случуваат на вакви луѓе ко тебе. Катастрофа, знам. Секогаш на вакви како мене. Ајде. Мама, тато. Не, ќе биде во ред, ајде. Ќе биде во ред. Ќе биде во ред. Мора да биде во ред, ајде, смири се. Заплака пред патот мој. Касна сонце в очи твой, а я смочел, се рушел пред тебе от бол. Стигнавме. Од мене, толку. Зете, извин. Ти не се секирај, се ке се заврши како во шпанска серија. Се надевам. Најважно е првиот поглед. Првиот збор. Остави нека те водат чувствата. Чувствата? Да. Најмногу ќе ме недостасува внукот Владко. Е, а мене најмногу ќе ме недостасуваат твоите чомлеци, чорби, о, пити. Ајде, оди до, оди дома, те чекаат. Ајде.
Marijančo ne se ima javeno cela nedela? Mene mi se javuva 3 puta dnevno. A moje broj go zaboravili li? Neće je lošo da te zaboravi i tebe. Te drži, a eto tu šte? Do koga ve? Додека не липсаш ко куче. Ја шкодам дока и Милета пријателов да изиграме на партија шах. Ме заборавија и пријателите веќе. Го прочитав дневник. Одлично. Одлично, благе. Значи сега, веќе меѓу нас нема тајни. Е. Зошто за мене не си напишал песна како таа за втората месечина? Благе. Што е, бе? А? Се скаравте како мали деца за играчка. А после учителката ги искара, па ги стави во кјош да седат. А знаеш што ми личите? Мали деца. Баш така да ви кажам. Што направивте? Да избегам од дома, од вас да избегам, да спијам по туги станови 7 дена. Те молам, сега тоа не е ни битно. Ова е битно. Мамо, запознав стюардеса. Лепотица, чекам малце, сега ќе дојдете. Ацо, ти си ми татко, мамо, ти си ми тетка. Што сум ти? Тетка, те молам сега, бе, не ми прави ватка. Тато, тебе мама те напуштила и избегала со сестра ми во Шведска. Тоа не е лоша идеја. Мамо, те молам се. Значи, памти, во Шведска со сестра ми, кај сестра и мамо, тетка. Договорен? Да, да, да. Моника, Моника Срцка. Срцка. Ова е мајка ми. Тетка ми, тетка ми. Много личат со мајка ми. Цел живот ги мешам. А не ли тетка ти беше во Стокхолм? Е, па да, и во Стокхолм имам и во Прилеп, и во Прилеп, и тука, 3. А ова е татко ми, ова е татко ми, ова е седми. Господин Александар, нели? Да. Послушав доста за вас, ама морам да ви кажам, имате исклучително прекрасен син. Многу се грижи, многу. Значи, цело време ве сполнуваше, цело време... Како сте? Слушав нешто, сте имали проблеми со срцето. Со срцето? Со срцето проблеми. Да, да. Еј, дојди. Стоп, добар. Не, не, нема галерија, не, седи, седи си, моли се. Волам, нема јаски. Дојди, дојди, тато, сега. Добро, ајде, Марија, сега дојди осмална. Мамо, ти овде, тето, тето. Овде. Дојди, ацо, ајде, сега ќе пиеме сирупче, сирупче, тато, ајде. Како сирупче, бе? Абе, добар си ли се зезаш? Абе, на кого сирупче, бе, на кого? Добар су. Само денеска не ми е денот. Не можам да ти ги глумам тие работи што... Ево, па се мангуп си, ацо, знаеш дека ми исплаши малце? Не, мангуп, ама треба да си помангуп од мангуп. Треба уште 10 фурни да изедеш леп, за да ме стигнеш мене. Ама... 9. Ај сега, 9. Ајде. Јас ке одам на тета да изварам кафе. Тето, ворете, добаре, тато. Знаете ли едни гори чудесни, со пазуви в мечти потонати? Знаете ли едни гори прелесни, со ласки сронати од секој лист? Дедо, ајде, дрн-дрн едно од тие рокерски. Дрн-дрн, ама... Благето, овде кажува каква да биде атмосферата. Кога е облачно, кога е ведро. А денеска мислам дека е облачно. Знаете дека Митра ми купи нов автомобил на старо? Ајде. Тоа треба да се прослави, тата, да. Ами како? Ваче, ај кажи му на дедо како вози мама. И на дедо Јуре, кажи му ќе даш мама како вози ме. Е, мамо, сега ми е се полесно. Си го носам Ваче во училиште, не доцнам на работа. Дедо, вчера не застана еден чичко полицаец. Полицаец? Зошто не ми кажа? Епа добро да е во обичајна контрол. Типа, типа, што толку леташ да де? Ќе јадеме или ќе го очекаме мацето? Помина на црвено, а? Ма,
полекаве, деца ме, полекаве. Е, смирено. Вчера мама мутри штаканица на тато. Плаче, туди ти се баба, ела. Ела да видиме што се пече во ребрат. А, злато во ребрат. Е, се галев, ми... Да, да, да. Благи, готово е јадењето? Mitre, stani. Mitre, stani da si odime. Dobro, dobro, poleka, se podnapil zetot, neka pospije. Ne se brzate nekade? Aman. A, be, da to sekogaš vaka mi pravi, ne moj prv pat, sekogaš. Plačeš da si nacrtala, ba? Kaži mu na mama, be. Mama, gledaj što sam nacrtal. Srce na mama. Dobro, dobro, dobro. Dejdi na baba pokaži. A, be, potivko. A be, tato spije, be, a mame... Ja, sedi te, babo. Ile, slikarna baba. Hej, koji je? O! Ha! Ha, tako, ha, ko nov sum se. Ženo, Vlatko, ajde, odi me. Bedo, babo, oblagodaram na večerata i vince to se pogodi, a lalda vi je. Ajde, narode, odi me. Ljudi me, čao. Ajde, ajde, čao. Dovidenje, dovidenje, Vlatko. Acika, toliko beš. Popuštiv. I vreme beš. Zaključiv deka samo na tebe možem da se potpram. Ke se potpiraš ušte dolgo na mene. Misliš? Blakt će moja ubava. Dojdi da te gušta. Го потроши бе животов на разни глупости. Молчи. Молча, добро. Земи ја гитарата. Аха. И? И засвири ја нашата. Аха. Благуно те и че мори пожараче. Сакам да те видам ја. Де иди јаце море, аќа ми јо. Де иди јаце море, аќа ми јо. Ako da ti jas otvoram, koga ne te sakam jas. Ako da ti jas otvoram, koga ne te sakam jas. Служава до. Ова е моја до. Тук. Покрај мене, мене, жива мајка и татко. Слушай, слушай. Се е он за ова. Не знам. Али, ај ти. Знаем. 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 Знаем.
Значи... Кој тоа? Значи... О! Ти е јубилеј, братче, започне. 30 години, мајка ми, татко. 30 години, срце, слава молова стрела, шега, шега. Служа, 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 служа. Сега ќе влеземе, нека виде спонтан, оке? Кој тоа? Маце? Дами и господа, добар ден. Почитувани, поведете маестро музика туш. Почитувана господјо благородна Трајковска, цветоте за цвекето. Почитуван господине Александар Трајковски, служуваму. Ова е за најголемиот шизик во град. Значи, и сега. Пред големата вест, уште еден туш маестро. Го собрав од кафана, ќе им го вратам. Значи вака. Среќен и честит јубилеј 30 години Ацо и Баге. Мами. На. Сине убаво. Татич, ој на тато убаве. Маестро, ќе ми даеш еден валцер, ма најскап. Ке, идаш. Одно. Лапчин. Ќе се раздужиме после. Охо, леле, да ја знам. Музика! Тропате како да е крај на светот, кажа. Си извинувам, всушност не знам дали сум и на вистинската адреса. А, сигурно не сте. Барам господја со куче. Разведена, ведра, спокојна, расположена за дружба. Сака поезија, опери од Верди и филмови со Джеймс Дин, така? Соседката е тоа. Петар. Службеник во јавната администрација на Република Македонија. Мило ми е, благородна директор на основно училиште. Одлично. И двајцата почитари. Да. Соседката излезе на ако сакате, повелете, можете да почекате кај мене. Најтопло ви благодарам. Да, повелете, седнете. Благодарам. Сакате кафе, ракиќе, благо. Не. Седнете. Не женет, Ерген? За жал, да. А ви? За жал, не. Свирите харфа? Харфа? Многу сакам да слушам харфа. Петар, рековте? Петар? Да. Не е можно. Па се е можно, господи. Не е можно. Се е можно. Мене животот ме научил дека се е можно. Еве, земете го мојот случај. Чекај. Чути. Ма не ви разбирам нервозата. Петар. Петар од автокома... Тој сум, да. Веднаш да се ја напуштил мојата куќа. Додека избројам до три да те нема. Еден. Ама објаснете ми што се случува. Два. Прв пат. Некоја да ми се допадне од прва и... Еве што се случува. Ма... Три! Реков, три! Кој е овој овде? Што морат овој овде? Бара куче и... И жена со харфа. Господине,
Ja sam navlečen na oglazi. Ja sam navlečena ova gospođa ovde i će me zamolam da je zatvorite vratata od na dvor. A do koliko će brojiti? Da broja. Prijatno. Doviduvanje. Blage moja, ti nosam jedna nova vest.